Падна и првиот снег годинава. Снежната покривка на планинските места изнесува десетина сантиметри. Во градските средини пак снегот речиси да не се задржува по коловозите. Снежните врнежи во текот на денот, кои беа со умерен интензитет, се задржаа само на повисоките места. Од Тетовската секција на Македонија пат велат дека се снабдени со доволно сол и ризла и се подготвени за претстојната зимска сезона. Моментално за претстојната зимска сезона 2016-2017 опремени сме со доволни количества на сол и ризла, а механизација има пристигнато. Па се надеваме претстојната зима ќе ја дочекаме спремни со комплетна опремена механизација. А одржавањето на патиштата приоритет е автопатот Тетово-Скопје и регионалниот пат Тетово-Јажинци. А другите регионални патишта ќе се чистат по потреба и по приоритети. Снежните врнежи кои ја зафатија земјава уште во текот на минатата ноќ не предизвикаа поголеми проблеми, освен отежнување на сообраќајот или забрана за товарни возила на повисоките точки. Од УХМР велат дека следниве денови се очекува стабилно време, без врнежи и со мал пораст на дневните температури. Возачите треба да ја почитуваат законската обврска за задолжително поседување на зимска опрема во возилата, која е на сила до 15 март. Од секторот за внатрешни работи Тетово пак апелираат на внимателност и прилагодување на сегашните временски прилики, особено на оние кои патуваат кон Стража и Маврово. Посебно се советува претпазливост во раните утрински и ноќните часови, поради влажните лизгави и на места снежни коловози, но и поради можноста од појава на одрони од камења по долината на Радика.